uslovi za fer i demokratski izbor na 24. april nema. Nema. I po bilo koja cena, koji saka neka procenува, оценува, решава и така натака, ние на такви избори кои што не се фер и демократски не излегува. Секој ден нови задолжувања. Еве пред некој ден објавија нови 35 милиони евра за нова зграда на Народна банка. Ова што го прават е геноцид врз собствениот народ. Ова е геноцид врз собствениот народ. Со 35 милиона евра правевме сега анализи, може да се намонтира филтер на рек Осломе и на маджаците, кој што ќе ги задоволи сите европски еколошки стандарди, рек Осломе да се рестартира со пон капацитет, да се отворат нови работни места, да се произведува струја и да се намали увозот. Само со тие 35 милиона евра.